кого навиваш? Навивам за Барселона, така било стално, така и сега. Тоа би значело вечерва, па имам причина плус да го поддржувам Манчестер Юнајтед, бидејќи тренерот на Манчестер Юнајтед своевремено беше преведувач во фудбалскиот клуб Барселона и помошник тренер после на Боби Робсон, плус кога правиш еден рачун кого повеќе не сакаш, дали Реал Мадрид или Манчестер Юнајтед, како фан на Барселона стално ќе одговорат Реал Мадрид, иако ми е многу драго дека навивачите на Реал Мадрид од Македонија имаат една ваква шанса да се фалат еден ден дека биле домакини во Скопје на нивниот омилен клуб. Се би дал да можеше тоа да е и моја Барселона, ама ете, навистина ми е драго за нив и ми е драго што Скопје личи на еден модерен европски град. Еве, овие два дена се надевам се ќе помине во најдобар ред и така. Интересно прашање до тебе, ме интересира што мислиш каква ќе биде стратегијата на теренот, дали имаш представа, дали, што мислиш, кој ќе победи воопшто? Мислам дека ќе победи Реал Мадрид, бидејќи имаат посилен тим од Манчестер Юнајтед, иако би сакал послабиот во случајов да заврши со трофеј на крај на денот, затоа што и Жозе Муриньо може да го сакате или да не го сакате, но мора да го почитувате и како тренер навистина го почитувам, би ми било драго Жозе Муриньо да го памти Скопје по поубаво и по освоен трофеј со Юнајтед. А дали мислиш дека вака треба да се почитуваат и политичките партии како што се почитуваат спортските клубови меѓу Се разбира, се разбира. Тоа е една од моите, не само политичките партии, него и луѓето кои што припаѓаат на ова или она политичка проминенција, тоа мора да го прават и во секојдневниот живот, без оглед дали има некоја утакмица или не. Ние сме луѓе кои што си живееме во една мала држава и мора да имаме однос добронамерен еден кон друг. Не мора да е љубов во прашање, меѓутоа почит и воспитание мора да имаме. Навиваш за Барселона, во овој случај за Мадрид. На крај, како последно прашање ми е до тебе, дали се мења лесно клубот, како што можеби се мења, не знам, што се мења полесно, политичка партија или можеби клубот? Не знам, не сум сменил нити клуб, нити политичка партија. Дали мислиш дека Барселона би ја сменил за Реал Мадрид? Нема шанса за никого, за ништо, никогаш во животот.